Следното прашање доаѓа од Мики и прашува зошто мажите после 30 година почнуваат да се поправаат и да пуштаат чичковски стомак. Мики, затоа што вајде имаат за одење во кафана, но вистинскиот одговор на ова прашање е затоа што во помлади години, кога можеби не сме оженети мажите, кога можеби не сме вработени, нормално е дека имаме поголеми активности, повеќе излегуваме, повеќе се движиме, повеќе се дружиме со пријатели и така натаму. Од друга страна, веќе 30-та година и после 30-та година се случува да можеби, ако, прв факт што е, мислам, вистина е дека ако си оженет, многу мажи сметаат дека веќе нема потреба да се атрактивни на пазарот и полека можеби се препуштаат на некои навики кои што се полесни у смисла да си подкаснуваат, да си се дружат во кафани, да се пијат повеќе алкохол. Друга работа е што веќе приоритет станува работата, не се бркаат можеби девојки, но се брка кариера, се брка повеќе пари, се брка да се живее во подобра куќа, да се вози подобра кола и тоа не е ништо лошо, тоа е сосема во ред, но некогаш цената ја плаќаме со здравје и не зборуваме за тоа дека треба нешто да се отфрли и да не работиш и да не бркаш можеби некои материјални пари и мислам и средства и така натаму, но да направиш баланс, затоа што активниот живот, здравиот живот и доброто чувство, повеќе енергија, подобро здравје дефинитивно ќе ти придонесе и кон тоа да направиш кариера и да бидеш многу по вложен и да се даваш во твојата работа. Затоа дополнително на тоа што многу луѓе мислат дека работата ги ограничува, тоа не е точно и ако мислите дека изговорот и во гужва сум, работам на важен проект, има многу работа, ќе ти оправда, едноставно нема да ти оправда, затоа што телото не те прашува колку работа имаш. Од друга страна, физичката неактивност и особено одењето во кауч или на фотелја после работа дополнително ги усложнува работите. Не знам колку си запознаен, но после 30-та година на секоја декада се губат 3 до 9% на мускулна маса, а тоа значи дека ако ја губиш мускулната маса, дополнително твојот метаболизам ќе станува се поспор и поспор, народски кажано, односно тоа значи дека ќе согорува помалку калории, затоа што колку повеќе мускул имаш ти во телото, толку повеќе твојот метаболизам троши во текот на денот калории. И затоа губењето на мускулна маса дополнително па и придонесува да и експоненцијално некогаш се поправа човек и затоа можеби ќе слушнеш дека луѓе после 30 или 35 година некако у последниве 2-3 години нагло ставив килограми. Тоа е затоа што се акумулираат лоши навики, доаѓа до моментум и до експоненцијално качување на килажата, нема равенка, едноставно навиките и континуитетот, затоа одвојувај барем 20 до 30 минути, ништо повеќе за физичка активност и колку и да работиш, јас знам што е точно динамичен, затоа што и мојот ден е многу динамичен, колку и да работиш, имаш доволно време да појадуваш, да се организираш, да имаш редовно оброци на 3 до 4 часа и да пиеш доволно вода. Така да тоа се некои мои размислувања кои што можам да ти ги споделам.